На крајот од дискусијава, важна една работа. Ве молам, ја не ве разбрав вас. Кажете и бидете директно. Дали сте или не сте за предлогот сите вработени од сите нивоа, од Г, В и Б, да земаат покачување линеарно од 2800 денари. Јавно кажете, сум или не сум. Сега нема тука ни вртиме 2010, 11, 12, 13. Не е важно тоа. Важно е во моментов. Дали сте или не сте. Излезете јавно и тоа кажете им го на вработените. Понатаму, вие ни велите, бидете солидарни. Вие бидете солидарни на социјалната категорија вработени во државниот сектор. Вие бидете солидарни на таа категорија. Што има ние да бидеме солидарни? Зашто да бидеме солидарни? За да се трошат 200.000 евра од 1 јануари до сега за сместување на хотелски услуги на функционери од владата? За набавување на прибори за јадење по 50.000 евра? За набавување на, би кажал, цвекиња таму за 40.000 евра, ова се податоци можете да ги видите во Созара, за тоа ли да бидам солидарен? Никогаш нема да бидам за тоа солидарен. Има пари ако не се краде. Тоа е факт. Читам се вели изјава на председателот на ССМ. Господинот вели мора да се има линеарно покачување на платите. Тоа државата би ја коштало 3,6 милиони евра месец. Немојте да ме убедувате тука дека ја треба да бидам солидарен со никој. Зошто да бидеме солидарни? Па виде, додам еден чекор понапред. Земете ги работните и градежните налози од РЕК. Таму денот трае 56 сата. Да трае таму денот 24 часа. Ки има пари сега по 2800 денари да им дадеме на луѓе во линеарно покачување? И пак ќе кажам јас, ова не е предлог на ВМРО, ДПМН и на опозицијата. Врска нема тоа. И вие го имате добиено вие ова писмено. Имаат луѓето пратено до пратеничките групи. Сите синдикати се околу ова и тука не двојам никого. Еве ќе почнам од ССМ. ССМ е за ова. КСС е за ова. УПОС е за ова. СОНК е за ова. Сите синдикати се за ова. Излезете и кажете јавно, да, треба, да, не треба. По вашето предложено законско решение, еве ги бројките, тука јасни се. Јас ќе ви ги дадам овие списоци. Вака вели, во Г ќе има зголемување од 3660 до 2350 и тука никој не го спори тоа, но од В4 до Б1 од помлад соработник, виш соработник, советник, раководител на оделение, помошник раководител на сектор, раководител на сектор и државен советник од 263 денари до 411. Па не ги понижувајте луѓето. Каква е таа солидарност кога енергентите во држава се зголемени за 20-30%? Кога ЗЕ нема, кога цените во маркетите се зголемени за 20-30%, каква е таа солидарност? Сега дали имало пари? Ви кажавме од каде има пари. Еве ќе дојде ребалансот на буџетот, тогаш за нешто друго ќе ни зборуват. Од таму ќе ви кажеме поставки од каде има пари. Дај охрабрете се и да им помогнеме на луѓето. Тоа е на опозицијата. Понатаму дајте некој нека се охрабри, нека ми каже за членот 3. По кои услови, со што е тоа усогласено? Членот да бидат 180 кредити со 56 бода. На кого му текна тоа? Нека се јави, нека каже тука. Како може да е техничка грешка? Па и Апостол направи техничка грешка. Видовме сега како се менуваат резултати од попис. Грешка, што е тоа со грешка? Па дај напишете ги законите како што треба. Све во држава кога ќе има нешто грешка. Наумче Мојсовски направи грешка за доделување на спортски невелучери. Овие од Државна комисија за спречување на